Компанијата Агрија од Велес за годишна кирија од 108.585 евра ја доби концесијата за државното земјоделско земјиште на пропаднатиот агрокомбинат Џумајлија во Свети-Николскиот регион. По завршувањето на постапката, како што соопштуваат од Министерството, компанијата ќе треба да потпише договор со кој, меѓу другото, се обврзува да инвестира и 2 милиони евра во рок од 4 години. Агрија ќе управува со 4484 хектари земјоделско земјиште. Претходно ова земјиште и дополнителни уште 2000 хектари му беше доделено на индискиот бизнисмен Субрата Рој, но тој не инвестираше ниту денар. Поради ова, Министерството за земјоделство мораше да ја активира банкарската гаранција од 3 милиони евра и го раскина договорот со индиецот. Инаку станува збор за исклучително атрактивно земјиште, што беше причина за голем интерес при објавувањето на повикот. Некаде на огласот за интерес пријавен над 30 фирми, што домашни, што страни фирми. И секако за земјоделците кои што се во овој дел, да кажам, и тука ги имавме во предвид тоа, од овие површини кои што беа некаде околу 4800 хектари, негде 200 до 300 хектари, до 3 хектари кои што се парцелите, ги издвоивме за ситните земјоделци кои се во атерот на нивните села. Агроиндустриската групација Агрија од Велес е формирана во 2004 година. Во својот капацитет ги опфаќа фабриките за сточна храна Овчеполка, свињарската фарма во Градско, село Чичево, кланицата во Велес и месарници распространети во целата земја.